Добар ден, почитувани. Во програмата Радио што се гледа, денеска имаме актуелна тема која што верувам дека последниве месеци секако ви е во прв план. Како граѓани, така и домаќинства, а особено компаниите се соочуваат со проблемот со енергетската криза. Денешната наша тема е дали соларната енергија може да биде решение за економската криза во Македонија. Гостин во нашето студио е Зоран Митрески, собственик на FX Electrical и поранешен кандидат за градоначалник. Добре ми дојдовте. Ви благодарам на поканата повторно што сум ваш гостин во вашата емисија. Јас напоменувам дека сте поранешен кандидат за градоначалник само од една причина, бидејќи периодот кога ни бевте гостин во ова студио беше како кандидат за градоначалник на Општина Прилеп и тогаш разговаравме на теми поврзани со енергетската криза и економската криза, но и денеска ќе се осврнеме на овие две теми кои што верувам дека ќе предизвикаат внимание кај нашите гледачи и нашите слушатели. Тој период беше најава за почеток на некаква енергетска криза, октомври месец, минатата година. Ниту во сон не сонувавме дека оно што не чека ќе биде со толкави последици како што овие изминати неколку месеци се рефлектираше врз економската состојба во Македонија. Електричната енергија поскапува и тоа секојдневно се случува на берзите во светот. Колку сме свесни што ни се случува на енергетски план и дали се освестивме после овие неколку месеци за да можеме сами, самостојно, да преземеме нешто, за да можеме, еве, на некој начин да ги ублажиме сите тие удари кои што се создадоа од оваа енергетска криза? Како кандидат за градоначалник на локалните избори, ми беше идејата да превземам активности, доколку успеав да бидам, нели, како градоначалник, за да ги ублажам тие недостатоци за енергија, со тоа што би се инсталирале огромни системи, не како системи, него како во план ми беше да се изгради соларна зона, затоа што имаме тука во Прилеп перфектни услови за изведба на тие соларни системи, почнувајќи од Претва, Прилеп, Пелагонија, Битола и така натаму. Значи, ги имаме тие перфектни природни услови, кои што воопшто не се искористени, за жал. Енергетската криза, фирмите што се занимаваме со таа дејност, ние ја знаевме, како и они, сите министри, советници кои што се овладате, кои што уште пред да се случи таа криза, ги имаат тие основни информации дека би се случило тоа нешто. Меѓутоа, овие неколку месеци се катастрофални во однос на стопанството кај нас, баш поради таа енергетска ситуација, каде што енергијата енормно е изголемена во однос на минатата година во време, каде што беше околу 40 евра за 1 мегават час, а денес, конкретно денес, е 203.81 евро за мегават час. Ние сме приклучени на мађарската берза или унгарската, како милувате, која што берза се разликува секој час. Значи, имаше во некој период каде што беше 500 евра за мегават час, што значи тоа е неподносливо за било кое стопанство. Значи, оние влади кои што превзедоја соодветни мерки за надминување или обезбедување на енергија од своји извори, тие би ја надминале оваа криза или овој период најбезболно. Меѓутоа, оние влади кои што се уште се надеваат на некоја ефтина енергија која би ја добиле некои странски енергетски компанији, нема како тоа да се случи, за жал, затоа што имаме основни услови за производство на своја собствена енергија и наместо да се концентрираме на тоа производство, ние се концентрираме од каде да купиме енергија. Тоа е, мислам, нонсенс. Или конкретно на прашањето, дали се освестивме што ни се случува и барем меѓу редови се чита дека некаква стратегија се менува на тој план на централно ниво во Македонија или пак не? Уште долго ќе не држи ова? Па мислам дека се штитат конкретно некои си бизнис интереси од некои моќници овде кај нас. Не верувам дека генерално се променила таа идеја од или таа свест од минатата година до сега или последниве години. Дури и самите собственици на фирми кои што предходниве години на разни предавања, презентации се ми советувал да превземат подхитно мерки за производство на
електрична енергија од собствени извори, конкретно е соларни системи на нивните покривни површини, со кои што би ја ублажиле таа енергетска катастрофа која што во овој момент владе. Меѓутоа, тие фирми во тоа време се чувствуваа комфортни, затоа што цената што ја добиваа за електрична енергија беше околу 2,7 или 3,5 или 4 дена, што повратокот, тие секогаш гледа повратокот на инвестиција за колку време би било, или таа би била во тоа време околу 8, 9 или 10 години. Меѓутоа, со денешно време, кога тие би ја плаќале таа енергија според на отворен пазар, според берзата, која што реко се движи од 200 до 500 евра, повратокот би бил за неверојатни 2, максимум 3 години. И сега сите се освестуваат дека навистина им треба собствена енергија, али за жал немаме толку капацитет, стручен капацитет, да ги изведе сите тие системи преку ноќ. Сега сите тие бараат не да се изведи утре, него ако може да се изведи вчера, што тоа е нели невозможно. И тука веќе се појавуваат разни фирми кои што никош не се занимавале со оваа дејност. Во Македонија постојат околу десетина квалитетни, навистина квалитетни фирми кои што може да ја превземат сета таа активност од почеток да ја дотерат до крај со изведба на квалитетна централа. Е, сега се јавуваат многу фирми кои што, реков, немаат идеја за нештата, меѓутоа гледаат како е економски, од бизнис аспект, дека тоа е провокативна, добра идеја, се вклучуваат во овој бизнис, меѓутоа не ги знаат правилата. Затоа што ако е централа, дали е тоа Кердап, дали е РЕК Битола, дали 5 киловати или 100 киловати, правилата се тие, сепак е централа. Производство на електрична енергија кој што мора да ги запази некои одредени критериуми. Ако изведувачите не ги знаат тие критериуми, нема како да биде централата квалитетна со сите тие регулации кои што мора да ги запазат. Рековте дека имате полни раце работа како компанија. Исто така со фирми со кои што ние сме стапили во контакт, тоа е навистина така, она што го рековте не денеска, туку вчера да Требаше да биде готово. Навистина е ли толкава побарувачката? И само напоменавте дека нема доволно стручен кадар. Дали тоа мислите стручен кадар за изведба на тие соларни централи, фотоволтаични централи, или пак кадар кој што ќе работи на изведбата, монтажа и така натаму? Во денешно време на технологија, или на медиумска технологија, има доста проектанти кои што ги учат нештата преку интернет. Меѓутоа, преку интернет не се учи. Се додека не се добијат информациите од фирмите кои што се производители на опремата. Еве, конкретно јас пред доста години, мислам пред доста, таму пред 5-6 години, бев на специализација во Австрија, каде што таму бев... ми беше доделен сертификат како сервис партнер, меѓутоа дизајнирањето што го правев на централите не се разликува тоа воопшто од нивните дизајнери, така да во денешно време сум фронтенд дизајнер на нивните системи. После тоа исто во Кина бев на специализација, меѓутоа сега кога се случува ова наеднаш, не можеме ние сите што се оние неколку фирми кои што ги напомнав да ги задоволат потребите на десперадо потребите, затоа што сега скоро сите фирми имаат разбрано дека ако има скапа енергија, нема како да имаат ефтин производ. Моето мото секогаш кога ги правам тие презентации имаме, значи, ефтина енергија, ефтин производ, моќна економија. Меѓутоа, жалосно што своевремено направени се неколку обуки за монтери на овие системи, меѓутоа не верувам дека е тоа доволно, пример, некој си курс примерно неколку дена, дека тие се во состојба да ги прават тие централи. Исто така и тие проектанти кои што ги проектираат нештата, мора да имат искуство. Не е суштината да има А категорија или Б категорија, па знае и уме како се дизајнира фотоволтаична централа. Тука имаме комплекс од информации кои што мора да ги знаат. Но исто така, комплексно прашање, од тоа прашање, од тој одговор, зависи и колку Македонија ќе се прилагоди на потребите за искористување на обновливите извори на енергија, во случај соларната енергија, дали ние, како држава, и правно, зборувам, и регулативно, можеме да се прилагодиме на сите тие побарувања кои што, еве, до вас како фирма, се доставени од страна на компаниите, па и од домаќинствата за поставување на фотоволтаични централи. Прашањето ми е следно.
дали нашата мрежа од примарниот снабдувач на електрична енергија е прилагодена за да можат овие бројни централи кои што сега и во иднина ќе се појават, да можат да бидат вклучени во таа мрежа? Одлично прашање. Меѓутоа, ова мрежа не е дизајнирана за такви енормни системи. Ја се слушаше не видо пред скоро дека француска компанија ќе гради 400 мегаватна централа. Каде таа би се приклучила? Значи, Евана, нема такви можности. Значи, тие можности ги има МЕПСО, каде што таа процедура не е баш туку така преку ноќ. Значи, во меѓувреме, ние знаевме дека ќе се случи ова што се случува сега. Али системите не беа надоградувани за да излеземе во пресрет на потребите. Стратешки. Енергијата е стратешка тема за работа. Ја не верувам дека преходниве години нешто се превземаше стратешки. Од преходниот премиер беше најавено за физички лица дека ќе може да инсталираат до првин беше до 3 киловати, па после до 4 киловати. Меѓутоа, со законските регулативи, иако дозволено, никој не можеше да ги реализира тие 4 киловати, затоа што го имаме универзалниот снабдувач кој што е собственик на линијата, меѓутоа тој не смее да ја откупува таа енергија. Значи, можат сите останати трговци, меѓутоа сите останати трговци не се собственици на таа линија и нема како да ја откупуваат. Значи, тоа беше како една политичка гимнастика, да кажам, во тоа време, каде што помина неколку години, а освен таа централа која, што е лично знам дека што беше од 3 киловати, голем маркетинг што се направи во Лисиќе, од тогаш ја не слушнам тоа дека нешто е конкретно направено. Сега во последниот период се слуша дека, нели, конкретно до крајот на март фактички требаше да биде објавено со зголемување или нови регулативи за каде при кои што можат и физичките лица да бидат вклучени. Имаме над 100.000 покриви. Значи, ако имаме соседи кои што им е дозволено да инсталираат од 30 до 50 киловати, зашто да не биде кај нас дозволено тоа. Мешто има таму универзални снабдувачи, неколку. Кај нас имаме само еден. Ете сега, значи, условите на тој ден ќе бидат исполнети онака како што сака тие. Држава во држава. Меѓутоа и да бидат тие 6 киловати, од инсталирани 6 киловати имаме реална енергија, значи 4,2, 4,5 киловати некаде која реална енергија. Ако се обидуваме да направиме стратешка политика, значи стратешка политика не е донесување на странци кои што им даваме неверојатно поволни услови за изведба на таквите системи на отворен простор, на земјиште, каде што тоа земјиште го добиваат по енормно ниски цени, услови кои што се приказка за нив, меѓутоа не е тоа за нас стратешка ситуација, затоа што тие кога ќе ги изведат тие системи, таа енергија нас ќе ни ја продава повторно према унгарската берза. Што добиваме ние? Ништо. Значи, само таа енергија, наместо да ја купуваме од странство, ќе ја купуваме тук. Стратешка ситуација за нас е сите тие, да кажеме, над 100.000 покриви од физички лица, да бидат активирани не само за енергија која што ќе биде доволно само за нив, него енергија која што би можела да помогне во енергетската состојба кај нас. За правни лица во рете, тоа е во однос на капацитет кој што е до 30 мегавати, тоа е сосема коректно, за да можат да ги изградат системите на нивните покривни површини. Сето тоа во ред. Али, веројатно, бирократските процедури не се баш на тоа ниво кој што би им помогнале на тие правни лица за што по-масивно или, пример, субвенционирање на тие системи, затоа што се субвенцира се и се што, меѓутоа во ситуација кога имаме енергетска криза, тоа значи економска криза, не е суштината да им се помага на луѓето, еве ви толку пари да ви помогнеме да ја плаќате енергијата. Суштината е да еве ви толку пари за да изградите таков систем кој ќе си помогнете самите на себе, меѓутоа ќе му помогнете и на системот во целина. Зачнавме проблематика која што во моментов завлегува во правната регулатива. Колку време е потребно, бидејќи вие сте изведувач како фирма на одредени соларни централи, фотоволтаични централи, за да се добие комплетната документација за поставување, од поставување на соларни панели на земјиште до таа централа да профункционира? Тука имаме различни
системи, кои што системи за на покривна површина, за правни лица дискутираме, и на земјна површина. Значи, на земјна површина е во овој момент како ноќен кошмар за сите тие потенцијални инвеститори, затоа што трансформацијата на земјиштето од земјоделско земјиште, од одредена категорија, прва, втора и трета, се третира како да е стратешка категорија за производство на храна и тие во никој случај не би смеле да се издаваат за производство на електрична енергија, од четврта до седма категорија на таму. Меѓутоа, самата процедура за трансформација на самото земјиште одзема многу месеци. За разлика од таа процедура, овие процедури за градење на ваквите системи на покривни површини кај правните лица е многу кратно намалена, значи тоа треба да се добијат согласност од локалната самоуправа за надграда на покривната површина, што од кај некој општини е, да речеме, за две седмици, кај некој општини веќе со месеци, и предпоставам дека тоа може би има внатре некои луѓе кои што се плашат да подпишат нешто, таа проектна документација кој што ги имаме неколку фази, електрика, статика, архитектура и ревизија, кој што тие информации се пред нив, меѓутоа може би нема доволно стручни кадри за да направат анализа дали е во ред или не во ред, па да им дадат овај одобрение, и тоа овај систематски поминува толку многу месеци, месеци, верувате, месеци за да добијат таа дозвола. После тоа оди, нели, добивање на енергетска согласност од ЕВАНА, каде што принцип нивните рокови се околу 20 дена, за да добијат или нема да добијат енергетска согласност во однос на големината на централата и во однос на локацијата на самата парцела. Со сите тие документи одиме во регулаторна комисија за енергетика, каде што сепак тоа е институција за статистика на нештата, каде што добиваат лиценца за производител, и со таа лиценца тие се здобиваат со право за да ја продаваат више, да го продаваат вишокот на енергија во енергетската мрежа према оние трговци кои што се регистрирани за трговија со електрична енергија. И таму од прилика е 25 дена. Меѓутоа, се случува доста често во 23-тиот ден да добијате некомплетна документација, информација дека не ви се вашето, меѓутоа до 25 дена мора да ги довршите, така да тие 2 или 3 дена воопшто не е возможно да добијате, да надоградите таа документација, и во таа ситуација повторно процесот почнува од почеток, што чувствувам дека апсолутно не е фер. И на крај добива сите тие документи и одат во МЕПС, каде што му се налажува на универзалниот снабдувач или фирмата која е надлежна за енергетската мрежа да инсталира двосмени броји. Значи, самиот систем, кој што е многу комплексен од почеток на договора со правниот субјект до изведба на системот, е околу 3 месеци да го има системот инсталиран на нивната покривна површина. Меѓутоа, бирократската процедура трае многу кратно повеќе од овие 3 месеци, што чувствувам дека апсолутно не е ни фер, ни коректно во ситуација кога ние плачиме за енергија. Се сложувам. А колку може тука и локалниот менеджмент, зборувам за локалната самоуправа, и централната власт да помогне, бидејќи во секој случај кога веќе се знае дека една од стратешките цели е прилагодување на државата и на општините кон потребите, зголемените потреби на енергија која што сега многу кратно се зголемува, што би можело да се примени од државите кои тоа веќе го направиле, за да може и кај нас нештото да функционира што побезболно и побрзо? Фирмите најмногу се плашат баш од овие бирократски процедури. Има фирми кои што се заинтересирани за изведба на овие системи, да финансираат, меѓутоа кога ќе дојде до моментот дека треба да им се објасни низа постапки кои што треба да ги поминат за добивање на конкретната лиценца за производител, некои од нив се откажуваат или некои од нив кажуваат окей, направете го вие клучна рака, што ние мислимете некои фирми ги прифаќаме нештата за да им помогнеме на самите луѓе, да, на самите фирми да ги надминат овие потешкоти. Ја мислам дека самата помош од локалната самоуправа или генерално на државно ниво е да се воведи некој сигнал-шалтерски систем, затоа што скоро 80-90% од истите документи се шетаат од една институција во друга институција, што тоа одзема доста време и фрустрација кај самите инвеститори. А не гледам проблем тоа да се направи. Само треба да постои желба. Јасно. Бидејќи рековме
има одредени проблеми во однос на регулативата, но прашањето сега што сакам да го кажаме во врска со набавката на репроматериалите или опремата за инсталација на тие централи, бидејќи патиштата за добивање на тие репроматериали сега некако се отежнати со кризата во Украина. Дали ќе се сложите со мене на овој план и прашање во смисла на стручноста на стручни кадри. Рековте дека еден од поводите зошто се кандидиравте за градоначалник е вашиот син да не замине во странство. Дали кај нас може и тука државата да се прилагоди во однос на добивање на стручни кадри, млади лица кои би работеле на овој план во овие фирми како вашата, за да можат да бидат и платени добро, но и да бидат тука дома во својата татковина? Да одговоря на првиот дел на прашањето, каде што материјалите, значи Македонија не е производител на ниту е едно од тие сегменти кои што се од аспект на уреди, дали инвертори или примере да кажеме компоненти на самите панели, сето тоа доаѓа од таму некада. Затоа што ние немаме таква технологија каде што можеме да излеземе пресред на најновите технологии. Но, до вчера беа 300 вати, сега 450, па 550, па веќе скоро 700. Сето тоа на дополнување на таа технологија. Ние сме енормно мал пазар за да ги следиме тие технологии. Значи, сите тие доаѓаат, најголемиот дел од нештата доаѓа од Кина. Меѓутоа, со самата ситуација, со војната меѓу Русија и Украина, патувањето е многу кратно зголемено до кај нас. Ако било некојаш пример 45 дена, сега веќе има со месеци доаѓа тука. Систематски и цената на транспортот е зголемена. Значи, суштината на основните материјали да биде што поевтини, а луѓето се изненади на место поевтини, тие веќе поскапуваат поради ситуацијата што е на светската ситуација во економијата. Сепак, колку и да е скапо, мислам дека во овој момент овие системи се најефтиното нешто што може да се направи за добивање на собствена енергија. Македонија лежи на таква положба што имаме перфектни услови за производство ново. Ги имаме сите тие услови, меѓутоа, веројатно, оние луѓе кои што се платени за енергетската еднина на нашето стопанство или економијата не превземаат соодветни мерки према ситуацијата. Не е суштината да се појавиме на телевизија и декларативно да кажеме дека ние сега превземаме некои активности. Беше кажано до крајот на март ќе се објават некои информации кои што нашите стопанственици тоа како ги чекат? Исто и физичките лица како ги чекат? Мислам до овој момент освен зборување во кулуарите не гледам ништо конкретно. А може да се превземи нешто за да бидеме тотално независни и од Русија и од Америка. Ги имаме тие можности, зашто да не ги користиме? Значи, со самото инсталирање на овие системи ние може да ангажираме страшно голем број на млади луѓе кои што заминуваат тамо некаде, кои што работат за смешно ефтини пари према нивниот стандард. Може би за овдешниот стандард е нешто, меѓутоа, кога ќе ги покријат сите оние животни трошоци, тие се, мислам, социјален случај. Мојата кандидатура беше со цел да направиме огромни системи тука. Огромно градилиште од Македонија, или конкретно Прилепскиот регион, затоа што ги имаме перфектните услови за градба на овие системи, каде што сите тие деца да добијат провокативна заработувачка, која што кога ќе размислува дали да одат тамо некаде да бидат слуги на нешто што нема да работат по големиот дел од нив по својата професија, да си останат тука. Затоа што јас поминав една скоро една третина од својот живот надвор од Македонија, знам што значи странство. Знам што значи тивко да плачеш со години и години. Знам што значи кога ќе си дојдеш тука, се чувствуваш најубаво. Меѓутоа, најубаво без пари, најубаво без перспективна економија, не гледам излез за младите луѓе, затоа тие заминуваат, а ова пролет, без нешто да конкретно се превземи, ќе имаме повторно десперадо на млади луѓе кои ќе заминуваат надвор. Да, тоа не престанува. Има една интересна изрека која што сакам да ја зачнеме, а тоа е енергијата во раците на граѓаните. Можно ли е тоа?
Колку чини поставување на фотонапонски систем за едно просечно домаќинство? Да се вратиме на домаќинствата, конкретно. Значи да се вратиме на домаќинство, има некои статистики на светско ниво, каде што 3 до 5 члена семејство, една кујна, како стандарден систем и било окей, доволен 5-6 киловати. Како што е идејата, пример, на владата, која што сака да ги пропагира овие системи, 5-6 киловати. Меѓутоа, тоа е само од нив за нив, како е стандардно се. Меѓутоа, има се семейства каде што имаме по 2-3 кујни, каде што имаме не 3-5 члена семейства, него имаме на неколку спрата, каде што имаме 7, 8 или 10 луѓе, каде што овие системи ќе бидат беззначајни за нив. Граѓаните, што би можеле тука да направат, каде што и мојата предизборна кампања беше, со тоа што може многу да направат граѓаните. Значи, имаме банки во оваа криза, значи, кој нам не го профитира? Профитира само банките. Сите оние средства кои што граѓаните ги имаат, пример, идејата беше на локално ниво да формирам фонд за развој, не само на градот, него за развој на енергетската состојба во Македонија, сите тие средства, кога би се инвестирале во тој фонд за развој, значи ние може да изградиме огромни системи, не како централи, не зони, без да бидат присутни оние странски, наводно, инвеститори, странски стратешки инвеститори, кои што воопшто никогаш нема да се грижат за социјалната состојба на нашите граѓани, него ова би било ситуација наместо во банка да има на годишно ниво или за 10 години девалвирани средства во однос на почетниот капитал, за 10 години да имаат многукратно зголемување на нивниот капитал, со тоа што енергијата, како што се зголемува за 10 години, така и нивните кооперанти на некој начин или кофинансиери на тие системи би се зголемили многукратно. Тоа е возможно. Доста, мислам, неколку, да кажем, земји веќе функционираат на овој систем, каде што земаат средства од самите граѓани, ги ставаат во овие системи, ги градат овие системи и живеат од дивидентата на самиот профит што е создаден од енергијата. Нема како енергијата се врати назад, како што било некош. Енергијата поскапува секоја година и така да за наредниот години Господа знае што би се случило во однос на цената. Затоа што за една година едно се зголеми, многу се чувствуваат комфортни, ајде, ќе се стабилизира. Да бидеме јасни, никош нема да се стабилизира поранција на што била од пред една година. Рековме да земеме просечно македонско семејство, кое што има објект, има во добра кондиција, но сака да постави една централа која што ќе го снабдува во периодот кој што е најоптимален. За колку период, за колку време, инвестицијата, која би била одредена сума, би се вратила за тоа домаќинство да може да се пофали и да може да биде енергетски независно? Во однос на претходните цени кои што беа порано и за правни и за физички лица, повратокот на инвестицијата на правни лица беше од 8 до 10 години, а сега е, како што спомнав, 2 до 3 години. Исто за физички лица, порано беа околу 5 години, повратокот на инвестицијата, а сега од прика 3 или 4 години, пошто имаме разлика на сега до 6 месец и физичките лица се заштитени со заштитна цена. Али после 6 месец никој не знае дали тие ќе бидат на слободен пазар, каде што ќе плаќаат енергијата според унгарската берза, или може би пак уште некој подолг период би биле заштитени како владина заштита, како социјална помош, субвенција, како субвенција. Меѓутоа и субвенциите имаат крај, така да мислам најдобро субвенциите, владини субвенции да се усмерат во тоа, наместо на граѓаните да им плаќаат сметки, на граѓаните да им дадат услови да инвестираат во овие системи, каде што реков бонитет би добиле самите граѓани и бонитет би добило и самата држава во целина. Јасно. Во однос на земјиштето, рековте дека потребна е пренамена на земјиштето, ако е земјоделско земјиште од прва, втора и трета класа, тоа не може да се користи за поставување на фотоволтаични панели. Да. Но сум видела примери на интернет, сигурно вие сте виделе во живо, кога сте ги посетувале тие држави, дека земјоделското земјиште да е и најквалитетно, може да се постават соларни панели, значи може да се направи таква комбинација, да биде во услуга и на земјоделското земјиште, односно да може да бидат тие панели корисни и за производство на електрична енергија, но и за земјоделците на тоа плодно земјиште. Така да
Прашањето до вас е колку овие соларни панели, знам дека имаше субвенции и од Министерството за земјоделство во однос на таа национална програма и ЕУ фондовите за субвенционирање на соларни панели за искористување на енергијата за вадење на вода на земјоделското земјиште. Колку соларната енергија може да се користи во земјоделието, бидејќи деновиве имавме протести на земјоделците, тие бараат промена на стратегијата на владата кон нив, затоа што ќе ни биде потребно што поголемо производство на храна во оваа страшна криза во која што сме. Климатските услови се многу променети во однос на претходните децении, значи сега не ги препознаваме зимите дека се зими. Со тоа систематски добиваме многу помалку издашност на енергија од самите извори, од самите електроцентрали. Земјоделците се мачат маки во однос на добивање на вода. Ние овде лежиме на море, подземно море од вода, али таа вода треба да се извлече некако. Со овие системи имаме перфектни услови за излекување на таа вода, пошто Пелагони некаде за 20 метри, пример 30 метри се вадат неверојатно големи количини на вода. Али ако би се одело со бензински пумпи, кои што не се баш така ефтини, мислам, пумпа како пумпи не дискутираме колку таа кошта, меѓутоа секој ден се трошат од 1500-2000 денари за плаќање на тоа гориво, кога владата им би помогнула на тие земјоделци да изградат системи, еве конкретно само за вода, мада имаме неограничени можности во земјоделството. Загревање, да, затоа што имаме пример, ако самата конструкција на самото земјиште, она кој што спомнавте, прва и втора, трета категорија, то не смее ни случајно да се затвори само за производство на електричество, тоа е жалост. Ние не сме индустријска земја, ние сме земјоделска земја во глобала. Значи ако тие парцели ги затвориме во електроцентрали, ние сме си ставиле автогол. Ако не сега, може би едните генерации ќе имаат подобра технологија за производство на храна, да му доставиме површини, затоа што имаме многу огромни површини кои што се од четврта до седма категорија. Меѓутоа да се навратиме на ова, кога би се инвестирал или кога субвенционирале системи за многу такви пумпи, каде што имаше Турција минатава година инвестираше во огромен број на пумпи за земјоделци за вадење на вода, соларни системи. Ако тоа ние го направиме, ако земјоделците се среќни со тоа што ако имаме вода, имаме принос. Нема вода, нема ништо. Мислам, на кого и да се жаламе ако нема принос. Мислам, не само принос, него треба да се обезбеди производот некаде да замени. После имаме конструкција на самите системи кои што биле од почеток, пример, направени конструктивно, пример, на повисоко ниво, а на пониското ниво да се гледува земјоделска култура. Со тоа што би било самото земјиште искористено многу повеќе кратно. Двонамеск, производство на струја и производство на храна. Перфектно. Меѓутоа, тоа треба самите министерства и нивните советници кои што ги имаме во изобилство да превзема конкретни активности. Не е суштината за земање на кредити од странство и тие кредити делени на социјала без никакви ефекти. Меѓутоа, кога земаме ние кредити, да бидат тие усмерени за конкретна ситуација. Повторно дискутираме енергија, затоа што цело време кажуваме за енергијата. Ако имаме ефтина енергија, имаме моќна економија. Или во спротивно, ние сме готови. Во секој случај, одговорот на сите овие прашања лежи во зборот стратегија. Отсуство на стратегија. Да. За жал. Предлагам да завршиме како што и започнавме. Тоа е, ве најавивме како човек кој што навистина е експерт и долги години во енергетиката, стручњак, несомнено еден од најдобрите во Македонија, но исто така бевте и кандидат за градоначалник. Резултатите ни се познати, но прашањето до вас е дали во иднина повторно би се втурнали во слична политичка авантура. Ова го прашуваме заради тоа што несомнено дека сите овие прашања кои што беа поставени до вас од областта на енергетиката, се тука одговорите лежат во политичарите. Дали авантурата која што ја имавте пред неколку месеци ќе ја повторите во инно време? Убаво кажано, тоа беше авантура. Меѓутоа, јас бев еден од редките кандидати за градоначалници во Македонија, каде што доаѓаат од реалниот бизнес. Мене никош политиката не ме интересирала.
мојата кандидатура беше за да ја променам економската состојба на овај град, да ја променам идејата на младите луѓе да се оцелуваат, со тоа што ќе им се даде огромни можности за нови вработувања и разлика во нивната заработувачка, која што тие дефинитивно би го променили, би ја променили својата желба да одат таму некаде. Тоа беше огромна желба, меѓутоа со самите тие презентации на тие дебатни телевизии на националните ТВ канали, разбрав дека нити локални, нити парламентарни избори нема fair play избори. За жал, може би ова јавно го кажам, сето тоа е еден театар. Каде што однапред се знае победникот, каде што и на овие избори фактички ние, ете, неколку кандидати редовно се појавувавме на сите тие дебатни емисии, меѓутоа сегашниот градоначалник веројатно си седеше покрај малиот екран и се смеаше на нашите изјави или на нашата борба нешто да направиме, и кога на крајот без ниту едно појавување, сепак, мислам, ете, се случи што се случи тоа, со тоа што немам ја ништо против никого, меѓутоа ако имаат тие потреба од мојата експертиза, ја се чудам зошто во ниту еден момент ја не се обратија према мене, затоа што имав ја неверојатно огромна програма за подобрување на економската состојба на овој град, каде што се уште им стоам на располагање. Меѓутоа, сепак, тоа што се случи, сега наредните избори би биле, нели, после 4 години, тоа што сум имал јас околу 65 години, што мислам апсурд е да се кандидирам. Мислам, во таа ситуација не би сум модел да градам гериатриски центри како градоначалник, нели, на општина, него суштината е да бидат мерките направени, да се превземи конкретна активност да младите да престанат да заминуваат од градот. Затоа што по 5 години или по 20 години со вакво заминување, со вакво напуштање, се плашам дури да помислам што би се случило со самиот град. Кога и во денешно време имам целија улица, каде што немаме никаков млад глас да се појави. Во секој случај одговорот е не. Дефинитивно. Како што кажа, политиката не е мој ресор. Јас во секој момент и на сите политичари или градоначалници стоам на располагање со својата експертиза да помогнам на било која општина. Ви благодарам за разговорот. Се надевам дека вашето наредно гостување ќе биде навистина со добри резултати од она што денеска го говоревме, а пред се промени во стратегијата за справување со енергетската криза, за да можеме да се пофалиме дека еве можеме да видиме како држава и како општина што по независни од овие сите енергетски удари кои што во моментов се случуваат. Длабоко во срцето посакувам да се случи тоа нешто. Може да се случи, меѓутоа сепак тоа зависи на локално ниво и на државно ниво од одговорните функционери, кои што се надевам дека конечно ќе се свестат и ќе преземат не декларативни изјави, него конкретни изјави кои што можат нешто да се променат. Во секој случај ви благодарам на вашата покана за да бидам гостин во вашата емисија и се надевам дека следниот пат ќе имам попозитивни информации. Благодарам.